Државата ќе ги субвенционира и граѓаните кои ќе инвестираат во соларни електрани на приватно земјиште. Идната недела ќе биде распишан тендерот кој ќе трае до 27 септември. Од владата ги охрабруваат домаќинствата да вложат во овој бизнис. Најниската потребна сума за вложување изнесува 35.000 евра, односно со 5.000 евра учество може да се земе кредит од банка за старт на инвестицијата. Јавноста сепак критикува зошто владата не ја субвенционира произведената струја од фотоволтаици на кровните конструкции на приватните објекти, туку само на приватно земјиште. Првата категорија е од 0 до 200 киловати, значи за мали фотоволтаични електрани, и за такви фотоволтаични електрани одредивме 2 мегавата. Понатаму, во категоријата од 200 до 500 киловати има 5 мегавата, во категоријата од 500 до 1000 киловати има 10 мегавата и во категоријата од 1 до 3 мегавати или од 1000 киловати до 3000 киловати, исто така 10 мегавата. Практично со ова, секој оној кој што сака да изгради и мал фотоволтаик и со минимални средства сопствени да учествува, може тоа да го направи. Избрани ќе бидат оние што ќе побараат што е можно помала субвенција од владата, односно најмал премиум над пазарната цена на струјата. Ќе следи 30-минутна електронска аукција на која ќе има негативно поддавање. Може да гради секој на која било површина. Теоретски најмалата може да изнесува дури и 1 метар квадратен. Министерот за економија Бектеши објасни дека максималниот износ на премијата е 15 евра за 1 мегават час. Владата за финансиска поддршка на производството на струја од сонце од фотоволтаични електрани на државно и приватно земјиште планира да потроши околу 3 милиони евра.